кака, ајде, Fat Boys, Slim, не, Beastie Boys, идеме. Исто е све, година различна. Паза риболов. Тука и таква е темата, ако правам за друго, неќе да е тоа, тоа. Идем, еве го. Можам да се поховам со река Лепенец, нашиот бастион. Имахме екскурзии и од све по нешто. Можам да кажам дека ова година за Лепенец е најслаба до сега, 2023, не само тука, тука секаде, по цело течение на река Лепенец. Дружењето не изостана. Меѓутоа со рибен фон слава. Зашто, што, како? Не знам. Ева, крива. Како е гад мој second home. Да. Нешто и природата на дополни. Не е лошо за изглед, за рекреација. Меѓутоа рибен фон слабо. Дали ние негде сгрешивме или закаснивме? Или толку е капацитетот? Толку е негата на оваа река? Годината може не се уклопи. Да ја повторам, 2023-та, да се знае, е! Инаку, не, може и ова да иде, може и ова да иде, и ова, и ова, и ова, таму подоле се моите пријатели. Рибари, тука сум јас. Ева. Доволно. Доволно е. Нема што поише.